Денес граѓаните на урбаната заедница Варош го чествуваат и прославуваат големиот христијански празник Голем петок. Тоа е денот, првиот петок после Велигден, кога граѓаните од другите населени места, од другите градови доаѓаат тука во црквата на Свети Архангел Михаил манастирот, палат свеќа за здравје и потоа се враќаат во населбата Варош, се упатуваат до семејните куќи, каде заедно го прославуваат овој голем христијански ден. И на крај, некогаш кај некои завршува со песна, оро, игри и така натаму. Овој ден се нарекува и лечлив ден, затоа што граѓаните, кога ќе станат, кога ќе се пробудат наутро, одат при првата вода, првата чешма или првиот извор да ги измијат рацете и да го измијат лицето. Со тоа сакаат да постои верување дека ќе ги излечат раните или ќе ги излечат болестите што ги имаат. Тоа значи за здравје. Инаку, овој празник има традиција, посебно во населбата Варош, каде граѓаните го чествуваат, како што кажам, секоја година, долги години наназад, долги векови наназад, и во оваа прилика сакам да им го честитам на сите граѓани од оваа урбана населба Варош, да им го честитам овој голем христијански празник, Голем петок, и да им посакам пред се добро здравје, среќа, радост, успех, благосостојба.